Комплетно реконструираното училиште во село Таринци денес свечено беше пуштено во употреба. Настан кој за учениците, родителите и општината е особено значаен, бидејќи реконструкцијата се случува по 60 години. Она што е важно дека учениците од село Таринци ќе посетуваат настава во едни современи, модерни услови, како што доликува во денешно време во ова ново училиште со целосно нова опрема, нов инвентар и завршено една енергетско ефикасна зграда која што доликува на денешниве модерни времиња. Реконструкцијата е во вредност од 16 милиони денари, од кои дел се обезбедени од Министерството за локална самоуправа, а дел од општината, потенцираше градоначалникот Виктор Паунов. Она што е важно, општина Карвинци за овој проект издвои некаде околу 16 милиони денари, средства дел се обезбедени од страна на Министерството за локална самоуправа, а еден дел, односно 40% кофинансирање на општина Карвинци за да биде вака комплетно како што изгледа ово училиште. Паунов денес најави и проширување на детската градинка од 50 на 100 дечиња, со што ќе се реши огромен проблем во општината. Еве чисто за една ексклузива ќе најавам дека наскоро започнува и доградбата на детската градинка овде во село Таринци, со тоа што ќе добиеме едно проширување на овој постоечки објект за капацитетите да бидат зголемени за плюс 50 дечиња. Исто така многу важен проект за општина Карвинци и за населено место Таринци, со тоа што ќе немаме повеќе листи на чекање, ќе може секое дете да биде примено во оваа установа и да нормално биде згрижено соодветно како што доликува.